Јас сум Слободанка Крстовска, работам во Цептер Македонија. Денеска, по повод најголемиот, најрадосниот празник над празниците Великден, ќе вапцаме и ќе вариме јајца во нашите Цептер садови. Почитувани гледачи, за да можете да вапцате и да варите јајца во нашите садови, потребно ви е да имате еден Цептер сад и да имате сип решетка. Што значи тоа? Еве го Цептеровиот сад. И еве решетката. Во неа секојдневно 364 дена ќе готвите, а 365 на Велики четврток ќе ги варите и ќе ги вапцате вашите јајца. Значи јајцата се живи, одстојани малку во водичка 10 до 20 минути. Ги редиме во сипот. Ако се стркалат, не е страшно. Само да бидат јајцата намокрени и ги редиме во сипот. Во сипот можеме да ставиме еден ред, два реда, три реда. Значи може да се варат, затоа нагласувам, да се сварат и да се вапкат до 30 јајца. Значи величини на нашите садови ги имаме две. Овдека, сега во кој што работиме се Фи-24, а овде до нас се садовите Фи-20. Вие секоја знаете, почнуваме со црвена боја. Значи, можеме палета на бои да ставиме, а можеме само црвена боја. Јас сега ќе ви ставам палета на боја да видите како тоа изгледа. За да бидеме едни единствени на нашата великденска трпеза, да имаме прекрасни шарени јајца, обоени во најубавите бои, во боите кои што ние ги сакаме. Значи, може да си ставате бои, да си играте со бои, оние што ги сакаат вашите деца, вашите најмили, или да бидат само црвени. Е, ставивме боја. Шпоретот ни е уклучен, го вклучувате да се загрее садот. Во долниот сад рековме има вода. Во горниот ставивме јајца, ставивме боја, го поклопуваме. Се варат, се вапцат исто така како што готвиме. Значи, сите Цептер садови имаат термоконтрол. На термоконтролот има три бои: жолта боја, зелена боја и црвена боја. Кога ќе достигне бојата, кога ќе достигне стрелката на зелената боја, тоа е идеална температура на варање у моментот на вапцање јајца, за да останат и продуктите што ги вариме, сите своји својства да ги задржат такви какви што се. Боите сега што се фарбаат да си останат тие што се ствара еден воден филм. Исклучиво готвењето е на зеленото поле. Ако га вариме храна, сите врсти храна ги задржуваат своите бои, своите вкусови. И сега ќе речете, како сега во овие убави садови ќе ги испрламе со оваа боја, како ќе ги измијаме? Густината на легурата е толку густа на Цептеровиот сад, што не прави хемиска реакција со продуктот. Кога ќе ги завршиме со варење и вапцање, ќе си ги измиеме садови како сите други тенџерини што ги имаме дома и потоа ќе си го сготвиме ручек за Велики четврток, па и за Велика. Јајцата се варани и вапцани. Стрелката е на зеленото поле. Ги отвараме. И сега, ако сте во кујна и до вас имате умивалник, веднаш го кревате сипот и ги миете. Но ние, бидејќи тука немаме веднаш умивалник до нас, со вода ладна, со бокалче ги миеме јајцата. Еве, погледнете, ја ставив повеќе црвени бои, сепак црвената боја е символот на нашиот празник. И ги миеме, ги мачкаме со зејтинче и ги ставаме во нашата здела. Почитувани гледачи, завршивме со вапцање и варање јајца и сега, во ова време на пандемија, во ова време на вирус, така наречен коронавирус, во нашиот дом сме многу подолго време и јас ви го препорачувам нашиот безвременски производ, така наречен терапиер ион, и погледнете го нашиот филм. Virus is everywhere. It can be on surfaces in your home, at the desks in your office, but also, virus can float in the air, where it can be inhaled.
Health professionals recommend basic health precautions that you can take to reduce your probability of getting sick. Standard precautions include covering your mouth and nose, wearing face masks, but also staying at home, cleansing the surfaces and washing your hands. While these precautions may help you in contact with virus on surfaces or droplets, they may not be able to help with strictly airborne virus transmission. Airborne transmission is different from transmission by respiratory droplets. Respiratory droplets are large enough, so they fall to the ground rapidly. Meanwhile, virus in airborne transmission can be transmitted through the air over time and distance by small particles. Small particles with virus can remain in the air for long periods of time, and they can be transmitted to other person over distances greater than 2 meters. As you can see, an airborne transmission is an important vehicle for spreading the virus, so cleaning the indoor air can be considered as the most important part for the prevention of viral diseases. Because of this, an air purifier such as Therapy Air Ion is needed. 6 reasons how Therapy Air Ion can protect you from virus in the air. Reason number 1, Therapy Air Ion is the best air purifier for enhancing indoor air quality. When you need to stay at home, the role of indoor air pollution in the development of respiratory diseases, including acute respiratory infections and chronic obstructive pulmonary diseases, is well known. Both indoor and outdoor pollution are affecting our health, but statistics on the impact of household indoor pollutants is alarming. A lot of studies are showing the benefits of air filters in improving indoor air quality. This is why you need the best air purifier on the market. Therapy Air Ion is the best air purifier on the world, based on testing by the team of independent experts, in Germany. Therapy Air Ion is 5 filter technology, which allows you to enjoy pure air in your house. Reason number 2, HEPA filter in Therapy Air Ion fights against droplets and particles containing the virus. According to World Health Organization report, when someone coughs, they can spray up to 3,000 droplets. A sneeze could yield 40,000 or more. These droplets containing the virus can be as small as 1 micron. A HEPA filter in Therapy Air Ion is designed to trap 99.97% of particles, down to 0.3 microns in size. Respiratory droplets and particles with virus are usually larger than this, so HEPA filter in Therapy Air Ion can be effective at removing virus airborne particulates. Therapy Air Ion with HEPA filter can remove dust, pollen, bacteria and some smoke particles. Reason number 3, virus removal with activated carbon filter in Therapy Air Ion. An unexpected discovery that activated carbon combines viruses, including parvoviruses, retroviruses and retrovirus-like particles is good news. Activated carbon filter in Therapy Air Ion can help with removing virus containing droplets from the air, but also it can reduce the risk of toxic gas inhalation thanks to its high absorption characteristics. Reason number 4, ginkgo biloba extract in Therapy Air Ion as antiviral substance. There are studies that suggest that ginkgo biloba extracts contains an antiviral substance. Another study shows, when the viruses, like influenza A and B, were treated with ginkgo substance before exposure to cells, their infectivity was markedly reduced. The strong effect of ginkgo substance on viral infection was good even after the infection, so this study suggests that ginkgo can be used in treating a coronavirus, Ebola virus, Zika virus, influenza virus and morbillivirus. Antiallergenic filter, in Therapy Air Ion, contains an extract of ginkgo biloba leaves, so it can help with stopping the spread of virus in the air. Also, this filter is a mixture of silver, apatite and an antibacterial agent that are especially effective against microbes and germs. Reason number 5, ionized air from Therapy Air Ion affects virus infectivity and prevents airborne transmission. The air ionizer, like Therapy Air Ion, generates negative ions, rendering airborne particles or aerosol droplets negatively charged. Negative ions in Therapy Air Ion device can significantly decrease airborne viruses and bacteria in indoor environments, and they can boost or support immune system. This study demonstrates that ion technology can be used to prevent airborne virus transmission, like influenza virus. Therapy Air Ion generates about 220,000 ions per cc in turbo mode, that is double the amount of air ion in the healthiest of environments, like the air surrounding a huge waterfall. Niagara Falls, for instance, generates 100,000 ions per cc. 2 times smaller than Therapy Air Ion device. Reason number 6, the fan in Therapy Air Ion provides additional circulation of fresh air. Fanless air purifiers are not able to circulate the fresh air and they are much less efficient than the one with air fans.
Air fan in therapy air ion allow continuous circulation of clean air, which is crucial in stopping the spread of the virus, from person to person. Silent but smart, therapy air ion unit consists of sophisticated mechanisms, which enable ventilator to sucks the virus from the air in and ducts it into the filter system. The purified air, from therapy air ion, then passes through the negative ion generator, so that fresh air with high concentration of negative ions, can be delivered to the surrounding atmosphere. Prevention is especially important if someone in your house is already sick. If someone from your family or you already have a cold, flu, or any other respiratory infection, an air purifier will not eliminate the illness, but it could ease some of the symptoms by improving the air quality. Careful hygiene and the use of an effective multifunctional air purifier, such as therapy air ion, can help to reduce the concentration of virus in the air. Protect your health and the well-being of your family with the best air purifier on the market. Therapy Air Ion, 0.5 years warranty. Contact your Zepta consultant and order your Therapy Air Ion now.